Бев повлечена. Имав многу малку пријатели. Се чувствував несреќна и осамена. Долго време бев на интернет, каде го запознав Мики. Бев пресреќна и нестрпливо го очекував секој наш нов контакт. Бев магепсана од неговиот изглед, од неговите зборови и почувствував дека тој е вистинскиот. Со задоволство ја прифатив неговата понуда да одиме заедно да работиме во хотел во Италија. Јас пресреќна, возбудена и нестрпливо чекав да отпочне нашиот заеднички живот. И наместо во хотел завршив во мрачна куќа, некаде во Италија. Романтичниот филм се претвори во трагедија. Ме затворија, ме продаваа, ме силуваа, ме малтретираа. Мојот свет се сруши. Денот се претвори во ноќ. Повеќе бев гладна отколку сита. Барав излез. Но сѐ беше залудно и безнадежно. Јас сум Ана, од едно мало градче од Македонија. Драги мои, учете од мојата приказна и не дозволувајте да бидете измамени како што бев измамена јас.